Полни тезги, голем број купувачи. Ваква беше денешната слика на пазарот во Виница во пресрет на претстојните празници. За утрешниот и еден од најголемите христијански празници, Свети Никола, виничани уште рано утринава излегоа да си ги набават потребните продукти за семејната трпеза. Традиционално секоја година за време на славата во чест за Свети Никола се служи постна храна. Ги запрашавме купувачите како се задоволни денеска од понудата, но и цените оваа сезона. Продавачите секогаш со ист став. Континуирано незадоволни од побарувачката, но сепак со надеж дека околу празниците ќе успеат да подсоберат денар повеќе. Па, слабо, народ нема пара, сиромаштија. Па малку нешто ќе жугне, не е како друг пат. Секоја година во периодот пред новогодишните и божикните празници, цените на продуктите бележат раст за неколку проценти, но таа веќе е традиција на која се навикнавме години наназад.